Високо во Карпите, таму каде што тишината зборува погласно од зборовите, се наоѓа еден од најголемите светилници на православието, Острошкиот манастир. Вдлабен во каменот како дел од самата планина, тој не е само архитектонско чудо, туку жив доказ за верата која прави невозможни нешта. На 12 мај секоја година, илјадници срца чукаат во ист ритам. Тоа е празникот на Свети Василиј Острошки Чудотворец. Светителот кој го поминал својот земен пат во пост и молитва, денес е небесен заштитник на сите кои доаѓаат кај него со болка, надеж или благодарност. За него не постојат граници меѓу народите. Тој е молитвеник за сите кои со чиста мисла ќе го изговорат неговото име. Да се биде во Острог на овој ден е искуство кое не се заборава. Реката од луѓе кои пеш, а често и боси, се искачуваат по стрмните патеки до горниот манастир, ја покажува силата на човечката волја. Воздухот е исполнет со мирис на темјан, звукот на манастирските камбани и тивкиот шепот на молитвите. Пред светите мошти на Свети Василиј, секој наоѓа мир. Таму во малата пештерна црква, времето застанува, а тежината на секојдневието исчезнува. Острог не е само дестинација за туристите. Тоа е патување кон себе си. Празникот на Свети Василиј е потсетник дека чудата се случуваат секој ден, ако имаме доволно големо срце да ги примиме. Без разлика дали барате духовно поткрепување или само сакате да ја почувствувате неверојатната енергија на ова свето место, Острог ве чека со раширени раце. Нека е за многу години празникот и на помош Свети Василиј Острошки.